Во финална фаза е реконструкцијата на училишно-спортската сала во Општинското основно училиште „Страшо Пинџур“ во општина Карбинци. Градоначалникот Виктор Паунов денеска изврши увид во работите. Се обновува подот, се прави еден модерен гумен под кој што е специфичен за вакви места, за вакви објекти. Исто така, дел од реконструкцијата е и плафонот на самата сала, но и неколку други содржини, како сооблекувалните и некои од помошните простории на овој дел на оваа сала. Проектот е целосно финансиран од Министерството за образование и наука, изнесува некаде околу 2 милиони денари, кои што се, како што кажав, целосно обезбедени од Министерство за образование и наука, општината и училиштето е задолжено понатаму околу одржувањето и функционирањето на овој објект. Од какво значење е реконструкцијата на салата за учениците, но и наставниот кадар? Поквалитетна настава, а пред се од здравствено-хигиенски, безбедносен аспект за самите учесници, ученици во самата организација на часовите по физичко и здравствено образование. Сала од ваков тип Карбинци го става на листата општини кои имаат современо спортски училишни сали, како за квалитетно одвивање на наставата, но и за непречена работа на спортските клубови. Карбинци може да се пофали дека ќе ги има едни од поубавите услови, модерни, по сите нормални спецификации кои што ги бара една ваква сала, да можат, еве, учениците да спортуваат, но и сите оние кои што, да речеме, во рамките на спортските општински или училишни клубови би имале потреба, ние им стоиме на располагање.